Вечера за 300 сиромашни за Бадник подготвува ресторанот Ја, тате и бате во Неготино. Сопственост на семејството Ганчеви, а во кој таткото Дуле сложно и успешно работи со синовите Христијан и Блаже. Подготвуваме оброк за социјално загрозени семејства, за загрижени деца со посебни потреби, кои сакат да дојдат во гостилница, кои не, нека заѕвонат на бројот за да му доставиме до своите домови. На кој начин божикната порција стигнува до оние што им треба? До оние што треба може да стигнат со наше сопствено возило, со такси компанија и тоа е, или сами да си земат. Божик е христијански празник, но Ганчеви не прават разлика, па гравче со риба можат да подигнат и лица со различна вероисповест. Да, не правиме разлика и било кој од која етничка припадност, дали се роми, дали се, мислам, муслимански вероисповест, слободно може да дојдат сите кои што поштуваат Бадникот. Освен во Неготино, хуманата божикна порака од Ганчеви стигнува и до околните места, каде има сиромашни и немоќни лица. Тие што не може да дојдат, може да се јават слободно на бројот 077 802 077. Ќе има доставено до своите домови, при сите села што се во општина Неготино. Семејството Ганчеви ваква божикна помош организираат веќе по трет пат. Семејството Ганчеви, исто така гостилница Ја, тате и бате, организираме, ова ни е по трета година поред. Минатата година имавме 250 порции до 300, претходната година имавме 150 до 200 порции, оваа година планираме да дадеме до 300 порции.